Младата гускарка. Си беше еднаш една старица која живееше во трошна кукичка скриена во шумата. Незиното единствено богатство беа неколку гуски. Секој ден таа одеше да собира трева и диво овошје за себе и за птиците, па натоварена со голема кошница на рамениците се враќаше дома. Еден ден, едно младо момче со благородничко потекло јаваше на својот коњ кога ја виде старицата како се мачи со тешкиот товар и се понуди да ја помогне. Кога стигнаа до домот на старицата, гуските се враќаа дома водени од гускарката која беше нечиста и грда и облечена во изветвени крзна. Старицата ја представи како своја ќерка и за да му се заблагодари на младото момче за помошта, му даде прекрасно смарагдно кутиче и му рече: "Земи го ова кутиче зелено пред да си поидеш и запомни, со него среќата сама ќе ти дојде." Младото момче си продолжи по патот и стигна во еден голем град. Момчето сакаше да ги запознае кралот и кралицата на таа земја, па отиде во кралската палата и реши да ја го подари смарагдното кутиче на кралицата. Кога незиното височество го отвори и виде еден бесценет бисер внатре, силно заплака и му ја раскажа незината приказна. "Еднаш имав 3 ќерки. Најмалата беше многу убава и имаше посебен дар. Кога плачеше, место солзи, од незините очи се ронеа бисери токму како овој. Но за несреќа, еден ден поради едно недоразбирање, татко и кралот ја протера од палатата и оттогаш не можеме да ја најдеме. Те молам, кажи ми, кој ти го даде бисеров?" "Една старица што ја сретнав по патот," и одговори момчето. "Те молине, одведи не кај неа," го молеа кралот и кралицата. И така тројцата веднаш заминаа во шумата. Кога стигнаа во близина на кукичката на старицата, ја стогледаа гускарката покрај еден поток. Таа ги имаше соблечено крзната и се подготвуваше да се измие. Во мигот, кога водата ги изми правот и нечистотијата што ја покриваа, девојката заблеска во сиот свој сјај. Беше навистина прекрасна. Кралот и кралицата веднаш ја препознаа нивната загубена ќерка и се стрчаа да ја прегрнат. Низ солзи ја молеа да им прости за сето страдање што ја го нанесоа. Младото момче, восхитено од убавината и великодушноста на девојката, ја побара низината рака, а низините родители со задоволство му ја дадоа. Потоа старицата им прииде и подаде на девојката едно ковчеже во кое беа сите бисери што ги исплакала откако татко ја протера од дома. Всушност, старицата беше самовилата наречница, која и го нарече дарот да рони бисери кога ќе плаче. "А за да ти се заблагодарам за сета работа што ја заврши за мене сите овие години, сакам да ти ја подарам мојата кукичка," додаде старицата. Откако ги кажа овие зборови, старицата исчезна, а незината трошна кукичка се претвори во раскошен замок, во кој младенците си живееа среќно за секогаш.